На територијата на општина Кочани во тек е чистење на дивите депонии, активност произлезена од одлуката на владата за начинот на работа и постапување со постојните локации за отстранување на отпад и определување времени локации за отстранување отпад во периодот на изградба на регионалната депонија во источниот и североисточниот регион. Во завршна фаза е отстранувањето на отпадот од седумте локации за чистење во Кочани определени со одлуката: Маџерски ниви, Трајаново, Трлово, Ромското мало кај споменикот, кај фабриката за вода, Национал во Грдовци и во Тркање. Исчистени се и депонии на три локации во Оризари, Оризарска река, Илиндол и на влезот кон Пресека. Локациите се чистат со механизација и по целосно отстранување на отпадот ќе бидат озеленети. Општина Кочани ги повикува граѓаните да не го фрлаат отпадот на несоодветни места, да не ги полнат со нов отпад исчистените локации, туку отпадот да го изнесуваат во контејнери, односно на градската депонија во Кочани. Затворањето на депониите и ѓубриштата во источниот регион ќе се одвива во две фази. Првата фаза опфаќа расчистување на ѓубриштата кои претставуваат висок ризик кон животната средина, а во втората фаза, откако би се воспоставил регионалниот систем за управување со отпад, предвидено е комплетно затворање на сите други оперативни депонии во источниот и во североисточниот дел.